Како предвесник на големиот струмички карневал е концертот „Под маски“ кој го подготвува Музичкото училиште „Боро Џони“ од Струмица. Овој концерт станува една традиционална нишка од струмичкиот карневал. Оваа година по седми пат присутните граѓани ќе ја почувствуваат магијата на музичката уметност, споена со прекрасната сценографија и кореографија. Да, оваа година, 2015 година, концертот „Под маски“ ќе биде веќе седми по ред. После секој завршен концерт, позитивните критики од нашите сограѓани ни даваат желба за да бидеме што поуспешни следната година. Затоа во Музичкото училиште еуфоријата за струмичкиот карневал започна уште пред новогодишните празници. Покрај успесите на државни и меѓународни натпревари, концертот „Под маски“ ни стана вистински предизвик. И оваа година замислената магија и замисленото волшебство не понесе и нас вработените, но и учениците. Секој наставник си има свое задолжение и, верувајте, работат со енергија и желба музичката уметност, својот професионализам да го пренесат на своите ученици, а тие на сцена да ја воодушеват нашата струмичка публика. Позитивните критики од претходните концерти им дава голем елан и желба секој нареден концерт да биде поуспешен. За овогодинешниот концерт да биде успешен, огромна е поддршката и на самите родители, наставничкиот кадар, како и самите учесници. Значи, темата е замислена, секако сценографијата ќе одговара на замислената тема. Работиме многу на сцената и на костимографијата. Тука помагаат многу и родителите на нашите ученици со кои сме секојдневно во контакт. И над 150 учесници ќе има на сцената на оваа година на карневалот, на концертот „Под маски“, и затоа интензивно се работи. И оваа година ќе има богата програма која учесниците макотрпно и со голема љубов ја подготвуваат. Програмата на концертот содржи врвни композиции од врвни композитори и зачудувачко е како нашите ученици на нивна возраст успеваат да се справат со тие композиции. Од Музичкото училиште испратија покана до сите заинтересирани граѓани. Значи, концертот „Под маски“ ќе се одржи на 19 февруари, тоа е четврток, во 20 часот, во големата сала на Антон Панов. И еве, ги поканувам сите струмичани кои се заинтересирани да дојдат и да се дружиме таа вечер. Вработените во Музичкото училиште „Боро Џони“ најавија дека ќе се случи голема музичко-сценска магија која не смеете да ја пропуштите.